Почитувани гледачи, добро вечер. Ве поздравувам и во ова ново издание на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес, впрочем како и секогаш, ќе останете докрај со нас и ќе проследите оние содржини кои што ние денес ќе ви ги понудиме. Знаете дека сме отворена контактна емисија и дека секогаш имате можност да се приклучите во нашиот разговор и да поставите некое прашање во однос на темата која што ја обработуваме, се разбира, во секоја емисија. Меѓутоа, пред да започнам со денешната емисија и пред нели да ја најавам и темата и мојот денешен соговорник, би сакала да доставам една информација. Оние кои што не следеа, знаат дека пред 2-3 недели одеше една емисија. Значи, разговаравме за аутизмот како заболување, а гостин ми беше изумителот господинот Зоран Дерновшек, кој што го промовираше и зборуваше за пронајдокот РЕНС, кој што помага во лекувањето на аутизмот кај децата. Па за сите оние кои што беа заинтересирани да како да дојдат до господинот Дерновшек, јас би сакала да ги информирам дека тој во недела на 8 октомври со почеток во 15 часот во ТЦЦ Гранд Плаза хотелот кој што се наоѓа во Верово Тавталиџе, ќе одржи бесплатно предавање и дискусија на тема аутизам и болести кои што се поврзани со нервниот систем. Значи, секако, како што кажав, предавањето ќе го одржи господинот Зоран Дерновшек, кој по потекло од Словенија живее во Италија и неколку години ефективно се справува и им помага на луѓето со аутизам и болести кои што се поврзани со нервниот систем. На неговото предавање тој ќе презентира неговата теорија за тоа зошто настанува аутизмот, а исто така и ќе говори за неговиот пронајдок РЕНС, препаратот РЕНС, кој што помага во третирањето, како што напоменав, на аутизмот и сите болести кои што се, кај кои што се засегнати нервните клетки и нервниот систем. Ке бидат презентирани исто така на предавањето и резултатите од самиот третман, а после предавањето тој ќе може да одвои време за сите оние кои што се заинтересирани за овој пронајдок и за лекувањето за аутизмот. Значи, уште еднаш да потенцирам, во недела на 8 октомври со почеток во 15 часот во ТЦЦ Гранд Плаза хотелот во Веро кај Тавталиџе. Кај Тавталиџе во Веро, значи. Ете, тоа беше како една информација за сите оние кои што беа заинтересирани како да стапат во контакт со господинот Дерновшек. А сега би побарал еден джингл од режија, па да се вратиме повторно во студиото да го започнеме денешната емисија. Иде така, значи, повторно сме во студиото. Денеска ќе говориме на тема катаракта, значи, како болест, како заболување на очите, значи, како се третира, диагностика, третман, значи, симптоми. За сето ова ќе разговараме во денешната емисија со доктор Наум Трпеновски, кој што е очен хирург и за прв пат е во ваш термин, а ни доаѓа од приватната болница Деница, која што е веќе ново отворена. И секако ќе ни каже тој за сите оние проблеми кои што ги третира оваа приватна болница, а кажав ќе се задржиме на катарактата. Да ве поздравам и да ве посакам добре дојде. Благодарам, добре ве најдов и ви се заблагодарам што ни возможивте мене како дел од тимот на Деница, на вас и на вашите гледачи, да дојдеме до некои заеднички информации како до подобар вид заедно со Деница. Видот многумина го сметат за недрагоцено здравје. А сепак здравјето на очите често ние го запоставуваме и некако како да забораваме да го негуваме. Забораваме дека очните прегледи се задолжителни, не само кога имаме систематски прегледи, него чисто така да отидеме на очен лекар и да се го провериме нашиот вид заради нели да не се доведеме со некои проблеми кои што го засегнуваат видот. Значи, навреме да посетиме очен лекар, дури па може би кога не чувствуваме ништо. За почеток да не кажете, би сакала за здравјето на очите, дали зависи од стилот на живот на еден поединец, од навиките, од начинот на исхраната, бидејќи во последно време некако за сите заболувања, впрочем, некако сите го потенцираат стресот. Што и на кој начин и дали може да се влие превентивно за добар вид и се разбира да имаме здрави очи.
Превентивно, најважно е сепак редовното одење и правење на тие очни прегледи, кои за, да кажеме, за наша радост се дел од тие систематски прегледи и тоа е добро, но сепак не е лошо да пациентите го тоа го направат и само иницијативно, секогаш кога ќе почувствуваат некој симптом. Било каков и да е така. Обично, најважно е тоа да го направат диабетичарите, бидејќи представува диабетесот прва причина за слепило во светот или една од првите причини. Тие се, да кажам, обавезни да тоа го прават еднашка годишно. Тука секако се и луѓето кои имаат фамилиарна историја, значи на очен притисок, некои нивни баба и дедо или татко или овај друг близок роднина, ако има фамилиарна историја на покачен очен притисок или научно кажано глауком, бидејќи се работи за наследна болест која исто тивко го краде видот, тие секако би требале да посетат очен доктор. Однос на навиките, модерниот живот го носи своето, тука пред се се компјутерите, не ги заболуваат очите, но доаѓа до симптоми на оболувања, на сметања на видот, на нарушување на нивниот квалитет на живот. И при тоа, исто така, тие добро би било да посетат очен лекар, да тие симптоми барем ги смалат, а и да стават и заштитни наочари за работа пред компјутер. Во однос на самата исхрана, нема влијание реално на очните заболувања. Некои видови научни заболувања, како стресот, при кој се јавуваат при диабетот, при кој страда макулата или центарот, каде што се во сушност се создава видот, доколку дојде до нивно заболување, потоа препорачуваме земање на одредени витамини, било преку храната, било во одредени суплементи кои, среќајте, ги има сегашната доста развиена фармацевтска индустрија. Така. Како офталмолог, вашата специјалност е хирургијата на катаракта, за која што, впрочем, и денес ке говориме. Важите за пионери и иноватор, кога е во прашање токму третманот на катарактата. Од неодамна мигриравте од државното во приватното здравство, да. Значи, и понатаму се фокусирате на полето на вашата дејност. Хирургијата на катаракта е една од најчестите практикувани операции во целокупната хирургија на очите и во денешниот разговор токму поради тоа и ќе се задржиме на оваа тема. Па, накратко да ни кажете нешто повеќе за катарактата, кои се симптомите, причините на болеста, како се манифестира и зошто настанува. Меѓутоа, пред да ми одговорите, би сакала да се обратам до нашите гледачи. Значи, како што кажавме, денеска говориме за катаракта. Отворена контактна емисија сме сите оние кои што би сакале нешто да дознаат нешто повеќе во однос на проблемот со катарактата или пак ако имате некој друг проблем со видот, слободно може да не искомуницирате. Денешен доктор кој што е задолжен за денешната тема, уште еднаш да информираме, доктор Наум Тарпиновски, кој што е очен хирург и ни доаѓа од приватната болница Деница. Повелете сега да одговорите на прашањето. Катарактата и како поле на мој интерес и воопшто се јавува најчесто очно заболување и е најчеста операција во сепкупната хирургија на човековото тело. Така да само Македонија има капацитет на околу 10.000 операции на катаракти годишно. Еден дел во приватното, еден дел во државното здравство, така да и самата бројка кажува дека да се работи за многу често заболување. Впрочем, за жал тоа го кажуваат и долгите листи на чекање, кои секогаш и во секоја држава постојат, што ни дава до знаење дека всушност се работи за многу често заболување. Во суштина се работи за заматување на природната човечка леќа во окото. Може да биде сенилна, само тоа име кажува од самите години, како последица на старење и на тој дел од човечкото тело, но може да биде и метаболна, како што се диабетичните катаракти, може да биде вродена, како што се катарактите кај малите деца и новороденчињата, кои ете, може би гледачите не знаат, исто така се доста чести, може да биде исто така нејзина причина травма или повреда, секоја травма на окото, може и во главно ми предизвикува такво заболување како што е катарактата. Се на се, тоа заматување на
таа природна човечка леќа доведува до намалување лека полека губење на видот. Поранешните ставови и поранешната хирушка техника која во еден дел од својата кариера јас сум ја работел, бара да тоа перде или катаракта созре па да се отстрани. Долго време беше така и методата беше таква, народно кажано со неколку конци се отстрануваше во целина самата катаракта и се имплантираше вештачка леќа, потоа се шиеше, па пациентите остануваа неколку дена во болница, па тие конци се вадеа. Со тек на времето, како модерна држава, ги усвоивме и новите методи, некаде 2010 година тоа беше, некаде на 6 октомври беше баш така да близо сме до тој јубилеј, ве се сечавам. Јас имав таа чест прв да ја направам таа катаракта во Република Македонија во Државното здравство. Потоа тоа знаење го пренесов во Битола на колегите и околу стотина операции таму извршив, па во Куманово, па во Прилеп, па во Струмица, па во Штип и така натака. Така да во принцип се работи за чест и обществен проблем, бидејќи треба државата секогаш да улага во нови методи за ова заболување, а и личен човечки проблем, бидејќи видот рапидно и брзо се губи. Она што сега е подобро, тоа е дека катарактата се оперира веднаш, штом човекот ја добие. Не треба, народно кажано, тој да ослепи, да обневиди по полека, да не гледа до крај, да узре пердето па да се извади, него веднаш штом почне таа катаракта, најдобро е тогаш да се извади и човекот веднаш да добие подобар квалитет на собствениот живот и да гледа. Ми сигнализира дека имаме гледач, ајде ќе го вклучиме да видиме кој се јавува, односно слушнеме. Повелете, добро вечер. Ало, добар ден. Повелете. Јас се јавам од Скопје, имам околу 70 години, користам наочари за читање и за телевизија. Е, сега, до сега не сум имала проблем, меѓутоа вчера ми се случи нешто многу интересно и не престанува уште. Бев на водно, многу беше убаво, сончево, ветер, супер, се. Одеднашка приметив нешто како да ми шета низ окото. Викам, што е ова, да не е некој влакно? Тргам со раката, се исчистам, не, дојдам дома истото. Нешто како пеперутка, лево, десно, како го движам десното око, така и тоа ми се мрда. И се викам, што е работаваш, се исплашив. И сако ја видам вашата емисија, ви се јавувам, дали треба да одам на лекар, да контрола некоја, ако видите љубезни... Дали до сега сте имале некој проблем? Не, не, никаков. Колку години имате? 70. 70, добро. Доктор Наум, што ќе кажете за ова? Станува збор за чест симптом, доколку тој е бенеген, значи доколку се работи за мала работа, станува збор за метаболно пореметување, обично пореметување на триглицеридите кај пациентката, при што доаѓа до згрчување на крвта, на мали негови делчиан частици, пациентот почнува да гледа една или повеќе летечки мушички, како што кажа пациентката. Но тоа е доколку е ова прогноза и доколку ова е причината за настанувањето на тоа заболување. Доколку имаме причини од васкуларна природа, значи промените со крвни садови, нивна зголемена пропустливост, било да е од диабет, било покачен крвни притисок, било друго заболување и доколку овие денови тие мушички се зголемат, станат многу како рој, тогаш пациентката сепак треба да посети очен лекар, бидејќи тоа може да е знак на некое васкуларно заболување, дури и да е почеток или блага најава на некое почетно одлепување на задниот дел на ретината или на делот од окото кој се наоѓа позади. Значи, во секој случај треба да се јави на лекар за да се утврди точно што е. Треба сериозно да се прегледа незиното очно дно. Треба тој преглед да биде темелен со само ширење на зеницата, да се види и периферијата на тоа очно дно, како нешто не би се пропуштил. Така, еве, значи, ако не следи гледачката, секако веднаш да појдете на научен лекар за да видите што е проблемот, бидејќи како што каже доктор Наум, сигурно постои некој проблем што веќе почнало нешто такво да се појавува во однос на вашиот вид. Кажавте дека ако навреме се дијагностицира катарактата, тогаш е подобро
за да се изврши веднаш оперативен зафат. Меѓутоа, што ако веќе болеста е напредната? Постои ли некој проблем? Доколку болеста е напредната, бидејќи самата катаракта, методата на нејзино отстранување, да ме разберат гледачите, самата леча со ултразвук се ситни, се уситнува и потоа ни само 2,2 милиметри во мојата очна болница Деница се усисава низ окото и потоа на тоа место свиткана се имплантира интраокуларна леча која после се самата шири и убаво стран на хирургот се мести во окото. Доколку пердето стане тврдо, тогаш можноста за уситнување со ултразвукот е мала. Ултразвукот работи, но е немочен да ја уситни таа леча природна. При тоа се самиот хирург уклучува поголема количина на ултразвук за да уситни и таа леча која веќе тврда. Секоја количина на ултразвук која е поголема предизвикува проблеми во самото тело. Тој ултразвук не е иситнува само лечата, него ги штетно влие и на другите делови на окото. Така да колку повеќе ултразвук се употреби, толку е прогнозата полоша или периодот на опоравување на пациентот е подолг, некогаш и тој период на опоравување е толку голем да нема решение всушност. Затоа треба пациентот на време да дојде, да не чека таа катаракта или перде да се стврдне. Втора варијанта е тогаш да се веднаш не преидува на таа метода со ултразвук, него се оди на старата метода, каде пациентот се тоа перде или леча не се уситнува, него се вади целосно. Целосното вадење значи дека отворот ќе биде голем, некој 2 сантиметри, кој е многу поголем 10 пати од сегашниве 2 милиметри низ кои работаме, дека ќе треба тука да се стават неколку конци, дека можноста за инфекција низ тие конци и тој поголем 10 пати отвор ќе биде многу поголема, а и поголема ќе биде диоптријата што ја носи, бидејќи самите конци, колку да е хирургот вешти и дален, мора да предизвикаат во своето сраснување и ширење и затегање одредени нерамнини на окото. Затоа, самото перде, значи, стварно е многу полесно и за сите, и за пациентот, и за крајно исходот на операцијата да пациентот се оперира на време и тогаш кога ќе ги осети овие први симптоми на замаглување, да дојде и тогаш кога лекарот ќе му каже, да го послуша. Добро, да слушнеме кој е на линија. Добро вечер, повелете. Дали се слушаме? Дали се слушаме? Веќе сте во програма. Се исклучи гледачот, се надам дека повторно ќе се јави. Катаракта или старачко перде? Да. Самиот збор укажува дека тоа се јавува кај возрастна популација. Меѓутоа, и предходно напоминавте дека може да се јави и во детската популација, кај децата. Зошто се јавува? Вродено е како наследно пореметување и како некое метаболно пореметување. Станува збор за сериозно заболување, бидејќи детето во почетокот родителот не приметува дека не гледа и тогаш кога тоа ќе примети е касно. Ако се направи тоа после неговата петта година, кога видот се формира, кога центарот во мозокот се развива за тој вид, тогаш тоа дете и да се извади таа катаракта или перде, нема да може да гледа. Ќе гледа, но до некој 40-50%, да кажем, во повеќето случаи. Проблемот е тука во раната диагностика, во самото внимание на родителот дека тоа дете не гледа. Секако треба квалитетно да се види. Се работи за потежок случај, бидејќи дете од 3, 4 или 5 години многу не се работува во тој случај, али доколку тоа се примети, се отиде на очен лекар. Ние во Република Македонија ни квалитетно ги работиме. Нема никаков проблем, тие се работаат во обшта анестезија. Ние од Деница работиме рутински, деца, нема потреба од никакво одење, ни во странство, ни било каде. Така да тие деца, кои се и најважен дел, да кажам, на ова обштеството и на фамилијата, треба да се веднаш реагира тогаш кога имаат катаракта. Ја баш сум имал чест да исто така првите деца во Државното здравство ги оперирам. Доста
сложен зафат, доста загрижени родители, но сепак благодетот после тоа и за детето, а и за хирургот е голем кога се види такво, да кажам, дете, кога гледа кога е позитивен, и кога потоа дојде, така, од сето, стане возрасен човек и така, така се видите. Во хирургијата на катаракта се употребуваат разни видови на лејки. Можете ли да не објасните нешто повеќе околу тоа, на се разбира на гледачите, какви видови на лејки постојат? Многу е важно и самиот имплант да биде квалитетен кој се стави. Покрај раната диагностика, добрата опрема, совесен и рутиниран и стручен хирург, важно е и со каков имплант ќе биде решена самата катаракта. Така. Во принцип постојат неколку видови на импланти. Тоа се хидрофилните и хидрофобните, како прва поделба на имплантите. Хидрофилните се импланти кои повеќе во себе абсорбираат вода и повеќе е можност да кај човекот се јави така наречено второ перде после 2 до 3 години. Кај нив, да кажеме, во 10 до 15% се јавуваат тие втори катаракти. Например, тоа значи дека од 1000 луѓе оперирани, 150 до 200 по 2 години повторно ќе не посетат. Тоа не се работи кај нив со таква оперативна интервенција како првиот пат, но сепак потребна е друга ласерска интервенција. Додека кај хидрофобните тој процент е 3 до 5%, значи 30 до 50 луѓе од овие 1000 луѓе ќе добијат така наречена втора катаракта. Така да добро би било пациентот, доколку може тоа да се го дозволи, да во него биде вградена хидрофобна леќа. Втора параметар кај тие импланти е самите филтри кои ги поседуваат. Така. Така наречените жолти лечи има жолт филтер во себе, кој штити и го брани окото од штетните влијанија на сончевата светлина, која паѓајќи и влегувајќи внатре во окото, влија во голема мера на неговата жолта точка или макула, стручно кажано, каде што се ствара видот, и доведува до нејзино оштетување. Ставањето на лечи со ваков филтер, во секој случај пациентот има многу поголема заштита на задниот дел на окото. Секако од материјалот зависи и од квалитетот и неговата и антиалергиска, да кажем, компонента, бидејќи сепак ставаме еднострано тело во окото и одреден дел од луѓето не можат него да го поднесат. И лечите кои се поквалитетни, хидрофобни, кои се потенки, се вградуваат, како у моја точна болница Деница, ни само 2,0 мм рез, значи тоа е мал рез. И што се поквалитетни, тоа одат ни с помал рез. Тоа значи дека веќе човекот уште утре дента, зарасната е неговата рана, тој гледа со минимални симптоми на пореметување, мало пецкање или гребање, тој продолжува кон своите животни активности. Тоа е во однос на материјалот. Во однос на самите лечи постојат, грубо кажано, два вида, монофокални и мултифокални. Со монофокалните пациентот го решава својот вид на далечина, така, и си носи некои наочари за близу. Со мултифокалните лечи веќе тој го решава својот вид на далеку, на близу, а и на некоја си средна далечина, и тоа е благодет као оние пациенти кои или имаат одбојност према наочарите или кои нивното животно занимање не им дозволува да нонстоп ставаат и да ги вадат тие наочари. Така да мултифокалните лечи, како лечи на новата ера, се голема благодет на пациентите, посебно за оние кои нивното занимање, како што се тоа возачи, пилоти, луѓе кои не се во можност тоа да го прават, и нив им се дава во суштина и можност да квалитетно си ја работат својата работа. Кажавте дека постојат, нели, повеќе видови на леки. Впрочем, и објаснивте за тоа. Колку операцијата на катаракта зависи од квалитетот на вградината леќа? Значи, која леќа ќе се вгради и кој одлучува каква леќа? Дали вие или пациентот по негово барање? Значи, како се одвива? Да. Одлуката која леќа да се употреби? За жал, во државното здравство, здравството кое сум му благодарен, кој долго време изгради својата кариера, да не сакам да го критикувам нешто во кое сум пораснал, се вградува само еден вид на леќа, таа која се добие на
еден голем тендер и тоа е тоа. Така, значи главно, таму нема голем избор. Цената е, се добива на тендерот најниска цена и тоа му се кажува и на така. Пациентот и таа леча не нуди во потполност онолку квалитетен вид колку што во суштина би можела да понуди една многу поквалитетна леча. Лечата одлучува самиот лекар за почеток што да се стави и предлага која леча да се стави зависно од самото занимање, потребите значи, на пациентот. Различно за секој пациент е различно. Па во главно да. Така. Значи, као одредени пациенти и не мора да се стави таа жолта леча. Така. Као одредени пациенти кои имаат големи цилиндри на очите или така наречена втора бројка, то, таму мора да се стави цилиндрична леча. Кај одредени пациенти, например, кај децата, се стават тие мултифокали, бидејќи децата неќе може да гледаат близко и неќе се може би расположени од своето најрано детство да носат на очари. За блиску. Така. Во секој случај, за жал, тоа го одлучува економскиот момент исто така на пациентот. Она што пациентот може да си го дозволи. Се надеваме некогаш на една поголема реформа на нашиот здравствен систем, на тој ваучер систем, кај што пациентот ќе може и во приватните болници да дојде само со некаква мала или никаква доплата и да добие нешто за своите придонеси. Така. Повеќе и ние се надеваме дека ќе може да имаме и економски подобар момент за да може на луѓето до максимум да одиме во своите предлози. Вака ние сме и самите принудени да бидеме скромни во нашите предлози, бидејќи мора да имаме во предвид и самата економска состојба за жал на пациента. Во однос на оној отвор кој што го споменавте за да се вгради леќата, дали е тој, дали тој зависи колкав ќе биде според квалитетот на леќата? Ако е леќата поквалитетна, да. Значи отворот е помал, помал да. И има можност за да. Побрзо за здравување да, после самата, оперативниот захват. Да, самата опрема при која се работи, одредени посовремени опреми, овозможуваат да се работи низ тие волшебни 2 милиметри. Постојат и лечи со 1,6 милиметри, не знам до каде веќе техниката така. Ќе води. Така да многу зависи квалитетот на опремата, многу зависи квалитетот на лечата. Понеквалитетните лечи не можат да се вградат ни стој мал така. Отвор, премногу се крупни за да може тоа да се со нив изведе и мора да се оди на отворот на пример 3 милиметри така. И тогаш имаме поголема можност за инфекција, поголема постоперативна диоптрија. Колку поголем е резот, толку поголема е и травмата на окото. Сепак таа операција, колку да е благородна, убава во својата изведба, во својот исход, сепак е травма на окото. И таа травма, што помала е, што помалце се отвара окото, е и за пациентот, и за самиот хирург по-добро, пет се за резултатот на пациентот. И главна так. Е тука намалената можност за постоперативна инфекција и малата можност да постоперативно пациентот носи наочари кога веќе се оперира. Што помал рез, тоа помали наочари. Што помал рез оперативен, тоа помала инфекција, можност за инфекција. Така. Значи колку е временскиот период на постоперативниот период кога може веќе пациентот нормално нели да так. да делува, да работи и така натаму. Така. Убавото во оваа операција е што пациентот уште утре ден та гледа, може да се врати на своите секојдневни активности. Тоа е кај оние пациенти сепак кои навреме се оперирале, кои пердето е фатено во почетната или во онаа фаза која идеална. Оние пациенти кои пердето го фатиме во една одмината фаза, потешка фаза, секако ќе имаат и поголем период на опоравок, матнина првата недела при гледањето, поголем дискомфорт, помало гребање, поголем период на ставање, капки. Так. Се зголемува. Во принцип, во просек, периодот на опоравок е една недела. Пациентот не е ограничен во своите физички активности воопшто, а оние кои се вработени, што е благодет на заедницата, е дека веќе утре дента, со некоја малку помала активност, доколку нивната активност најмногу зависи од нивниот вид, можат да се вратат на секојдневните активности. Самата терапија точно е дека трае 3 до 4 недели.
После тие 3 до 4 недели се одредуваат, се прекинува се терапија, се прави контрола, обавезно се одредуваат научари за читање на блиску. Доколку пациентот сам не се одлучил за варијантата да стави леќа која гледа и блиску и далеку, тога се одредуваат научари после месец дена. Значи, целиот период е околу 3 недели на вкупната тотална рехабилитација. Така. После тој период од 3 недели, на колку време треба да се доаѓа на контрола? Треба ли нешто да се контролира, принцип, да се следи? Пациентот има една постоперативна контрола утре дента, така, која е обавезна, најважна контрола, да се види дали неговиот организам ја прифаќа лечата, да се види како е тој, да му се објаснат и некои психички симптоми, некој дискомфорт, некои почетни мали замаглувања, бидејќи пациентите имаат често и многу големи желби да гледаат, очекувања. Првиот ден некогаш за некого е минимално, да кажам, зачудувачки, минимални имаат симптоми. Веќе утредента или за утредента по 2-3 дена доаѓа до расчистување на сите тие симптоми. Лекарот сам проценува после таа прва контрола кога да биде втората контрола. Обично имаме 1-2-3 контроли, потоа пациентот доаѓа само по потреба. Во вашата болница е новост тоа што леките кои што се вградуваат кај одредени пациенти можат да се направат по нарачка, што значи тоа? Да, како кај кројачите, значи веќе индустријата на интраокуларни леќи отиде до таму да може за одреден човек да се специјално за него по неговите мерки на неговата ширина за окото направи таква интраокуларна леќа. Како што купуваме конфекцијски одела, но некој сака и кај кројачот да си направи едно одело за себе. Така да и ние го превзедовме тоа и со работка со одредени светски фирми за оние луѓе кај кои тоа мора или кои сакаат да идеално го решат својот вид, да за нив се направи леќа по нарачка. Те се земаат мерките на неговото око, тие се праќаат во Германија или во Белгија, две држави со кои ние интензивно соработуваме. Таа леќа се таму прави по, за него посебни мерки кои малку скукнуваат од стандардните кои во овој случај тој би ги добил и се праќаат тука. Дури интересно е што, да кажам, германците како прецизен народ праќаат две лечи. Доколку едната нешто ситно се случи при работењето или при оперативниот зафат да мора да се таа замени, веќе имаме и втора леќа, така да грижата за пациентот во овој случај е 100%. Така. Значи, со нарачката на леките може да се каже дека решавањето на проблемот на катаракта би бил многу попрецизен и многу поефикасен. Возможно ли е пациентите кои што немаат катаракта да ја отстранат својата диоптрија со вградување на леќа? Да, веќе мултифокалните лечи или лечите за блиско и далеко го наоѓаат своето место кај луѓе кои не сакаат да носат наочари на блиско. Така. После 45-та година, големиот број на луѓе, 90%, почнуваат со своите наочари за блиско. Сепак ќе ве прекинуваме гледач, па ќе објасниме. Добро вечер. Дали се слушаме? Повелете. Прашање имам нешто до докторот. Ве слушаме, повелете. Е, вака се работи. Јас оперирана сум двете очи. Така. Ама проблем голем. Првото ми е 98-ма оперирано и има повреда. Не ми гледат ништо, само светлина ми гледат. Во војна болница, доктор Пандов. А второто во визија го оперисав. Така. Меѓутоа, што знам, и тоа нешто не е како што треба, оди на контрола, ви смета тоа око, викат. Оди, не можам, викам, дома да и носам, ми се лоши, па да намалиме диоптер, ај намали диоптер. Доаѓам пак истото. Одам кај Софронијева, исто и она. Така. Диоптерот.
Što napravija, ka napravija, ni jedni, ni drugi ne može da se pogodi. A ja si gledam kako, če ćeš izrazam, kako maramica na, za drop sarma, što je. Golem problem imam s očite. Bi sakala da vidi doktor. Znači, što da napravite? Dobro, doktor? Znači, u određeni situaciji, predoperativno, 98-ма кога во, да кажем, мојата бивша болница, уште не бев тогаш таму, немаше сами системи за мерење на диоптријата која треба да се вгради во самото око. Толку била техниката, да кажем, 90-ти. Мислите дека тоа е проблемот година. Што? Да. И мислам дека кај пациентката е јавена постоперативна диоптрија на едното око, така? Голема, бидејќи тогашната техника тоа го дозволувала. На самото друго око кое е оперирано, најверојатно е подобро решена таа диоптрија. Така? И сега овие две диоптрии тешко се согласуваат, едната добро решена, другата полошо. Или може би, ете, дошло до грешка во самото рачунање. И двете очи се може би решени со таква диоптрија да влијат една на друга. Човечкото око поднесува обично разлика од две диоптрии. Значи, ако еден, како да имаме на вага еден тек од 2 кила и од друга страна 0 кила, не може, значи, да се поднесе. Тоа нема рамнотежа. Значи, треба на другата вага да има барем 1 килограм, да имаме минимална рамнотежа. Најдобро да има 2. Така да, моје мислење, вака од ова што можам да заклучам, е дека тука треба да се превземе, тоа се прави, има посебни инструмент. Денеска, баш работевме еден пациент од Прилеп, таква операција, така? Ни стој мал рез од 2 милиметри, со специјални микроножици се влегува и самата леќа, интраокуларна, внатрешна, се сече на еден или два дела, така? И се вади надвор, и се става друга леќа со добра диоптрија. И тогаш овој проблем кај самата пациентка на неравнотежи и на големи диоптрии, кои едниот колега и другиот колега го утврдиле, мислам дека може да се реши. Бидејќи пациентката очигледно не ги поднесува тие големи разлики во диоптриите, тие лечи без разлика, што ете, жената сигурно, да кажам, е не измачена, него ете уморна, може би, од оперативни зафати на двете очи, сепак мора да се тоа дојде и да едната леќа извадиме и да ја порамниме со другата, доколку е можно, или двете леќи да ги тоа тогаш направим би бил, порамниме. Тогаш би било решено она што сега... Да, неравнотежа која те научарите како помагало, ама скромно во овој случај не можат да го, да го решат. Так, да го одговориме прашањето во однос на тоа за... Нели пациентите кои што треба да вградат леќа имаат проблем со диоптрија? Да, обично не мора да се има перде за да се стави интраокуларна леќа. При популярните операции на намалување на диоптрија не се става леќа во самото око, него самото око се бруси со ласерот. И ако тоа око има некоја диоптрија од минус 4 или 5, доаѓаме до диоптрија на 0. Но тие операции не го решаваат видот на близко. Со ласерите популярни, него само видот надалеку. Постојат методи во кои се решава тоа на близку со тој ласер, ама едно толку се прави, например, минус 2, да гледа за близку, другото за далеку, со што всушност едно толку се исфрла од игра и на едно толку може да му стане многу напорно да биде само за близу, а на другото само за далеку. Так. Во тој случај влегуваме ние, хирурзите на катаракта, и ставаме ваква мултифокална леќа, со која пациентот, иако нема катаракта, му возможуваме вид на далеку, на средина и близу. Секако дека тоа треба да е после 50-45 години, кога пациентот веќе има тегоби на близу. Предходно тоа нема во тој случај никаква смисла. Така да тоа е за пациенти после својата 40-та година, така, и да ние го решиме и нивниот вид за близку со тие мултифокални лечи, иако пациентот нема катаракта. Кога пациентот веќе има катаракта, тога е лесно, може да се разговара за овие мултифокали. Во овој случај представува збор не за естетска операција, него за операција по потреба на пациентот, на неговото занимање или комфор.
и во секој случај... Или некој кој што не сака да носи очила. Да. Или таму кај што ласерот застанува на диоптрија така? Од минус 8, 9 или 10, онда латој ласер не ги фаќа, тогаш ние неговото природно лечи, ако нема катаракта, ја вадиме и ставиме и ставаме леча со позната диоптрија и тоа исто така е благодет на пациентот. Што во случај ако некој од пациентите покрај катарактата има и проблем со глаукомот? Има ли тука можност за компликации? Да. Така? Станува збор за две болести. Глаукомот ја усложнува и самата прогноза на катарактата, бидејќи во главном го уштетува очниот нерв. Очниот нерв го спроведува видото од окото до мозокот. Джабе е и најуспешната катаракта на свет оперирана кога очниот нерв е оштетен. Така. Нема кој да го спроведе импулсот до мозокот, а во суштина мозокот гледа. Така да кај пациентите е многу важно да се решава и тој глауком и катаракта или наеднаш, или еден по друг. Се решава некогаш кога се процени дека пациентот земал два или три вида капки и веќе дека тие капки не можат да го решаваат, а истиот има и катаракта, во ист так се оперират и катарактата и неговиот глауком. Доколку проценуваме дека пациентот може да го одржи својот очен притисок со капки одредено време, тогаш ќе оперираме само катарактата, а покасно донесуваме заклучок што ќе правиме со операцијата на глауком. Се во цел да не се брзе и на пациентот, да најаднаш не се прават две операции доколку не е потребно, кои се пак се сериозна травма за окото. Така. Никаде тука сме при крајот на емисијата, би сакала само да го поздравам, да поздравам вашата хуманитарна акција, која што ја направивте со вашата колешка со која што работите, доктор Бучковска. Да. Значи, направивте на хуманитарна акција во рамките на вашето приватно здравство. И е секако за поздрав. Значи, им го вративте видот на пет македонски граѓани со помош на доста сложени операции со времена технологија. Кој беше вашиот мотив за се това да го направите за и за овие пет мотив граѓани? Беа прво нашите 100 дена работа, кои така? Ние сакавме на еден начин да ги обележиме и проценивме дека подобро е да не кажам народно да фрламе средства за една прослава, него тоа да го направиме за одредени пациенти кои се обратија кај нас лутајчини с лавиринтите на нашето здравство, да дојда до фирма која технички може тоа да го заврши, конкретно доктор Виолета Бучковска, а кои не може тоа да го направат, за жал, преку Фондот за здравствено осигурување, бидејќи во овој момент, за наша жал и за жал на пациентите, немаме допир до Фондот за здравство. Во моментов се тие избори и изборни закони во кои е невозможно да се објавуваат конкурси, некои работи кои буквално се во моментов гледаат, и така да малце тешко беше тие административни лавиринти во тој момент да се скокнат, иако се уште е тешко, не сме ги скокнале, и ние одлучивме на тие пациенти кои беа најтешки, за кои беше илузорно веќе да се чека за нивната диагноза, да како наши 100 дена работење, да им поклониме бесплатни операции на нивниот вид, и со тоа и ние, и тие да го ете за паметат нашето... Дали помина секако што треба? Дали се задоволни сите пациенти? Да, задоволни се пациентите, за наша имна среќа. Одредени пациенти ни изразија и лична, и благодарност и преку медиуми. Така да ние и во иднина, не само таа акција, таму кај што сме во можност, се излегуваме во пресред, како да кажам, една обштествена одговорна фирма. Наскоро е и денот на видот, на 12 октомври, светскиот ден на видот. И ние и за тој ден ќе понудиме одредена количина на потполно бесплатни прегледи, советувања. Целта на тоа ќе биде да покренеме и обштествената свест за видот и самата свест и едукација на пациентите. Така да во секој случај ние ќе продолжиме со такви, да кажам, акции. За крај само да споделите некои од вашите новитети од областта, или за која што
имате можност еве секојдневно да работите нешто што е ваша специјалност и новитет во вашата приватна болница Деница. Па тоа се секако нашите нови импланти, имаме импланти кои се со така наречени 4 точки на подпирање, обично до сега и секаде се работеше со импланти кои имаат 2 точки на подпирање. Народно кажано, еден стол е многу постабилен ако седи на 4 или на 3 нозе или на 2, секако 4 нозе се постабилни. Така да имаме нови белгиски импланти на кои се ослонуваат на 4 точки во окото, многу стабилни, без никаква нивна ротација, многу тенки, со жолти филтри. И истите се досега барем во светот најпризнати како и мултифокални лечи, имаме и обични такви, имаме и мултифокални лечи. Така да тоа е наш најголем вака новитет и како светски тренд во кој на пациентите за уште еве да кажам 20-30% добиваат нивни во секој случај квалитет на видот. Тоа се секако и разните операции на заден сегмент во кои работиме со најмал можен лес, во кој пациентот, иако е таа сложена операција, таа операција на заден сегмент чисто и под обшта анестезија, истиот ден си оди дома, не мора да имаме големи посети на пациентите, седења во болница и се. Најново е спремаме и хирургијата на деца, да почне за 2 месеци тој сегмент во обштеството, на деца кои имаат страбизам, значи кои се еден исто така нерешен сегмент на очите, кои некаде пред или после нова година ќе почнете рутински да се работат во нашата очна болница Деница. Така. Ви благодарам за денес. Ми беше драго што бевте дел од ваш термин. Ви го поздравам уште една што и хуман гест кој што го направивте за или оние 5 пациенти кои што ги опериравте и на кои што им го вративте видот. И се надевам дека и ви понатаму ќе правите уште некои вакви хумани гестови се со цел нели ете, да им излезете во пресрет на некои од нашите граѓани кои што можеби не можат и да си овозможат оперативен зафат, бидејќи како што кажавме, многу чини. Така е. Благодарам уште. Благодарам и на вас. Учествувате во ова, да кажам, информирање на пациентите и што ни давате можност да заедно со вас тоа го направиме. Благодарам. Почитувани гледачи, тука некаде ќе ве поздравам и аз за денес. Се надевам дека еве останавте докрај, проследите се тоа што ние го говоревме како тема за денес, тоа беше катарактата, значи за оние сите кои што не следат, значи денешен мој соговорник, уште еднаш на крајот да потенцирам, беше доктор Наум Трпеновски, кој што е очен хирург и доаѓа од приватната болница Деница. Се гледаме ние за 7 дена повторно во исто време 17:10, веќе во понеделник ќе говориме за градна болка, бидејќи овој викенд беше светскиот ден на срцето, беше одбележан светскиот ден на срцето. До тогаш останете во убаво расположение, имајте добро здравје.